Какви листи го украде овој? Сакам потполна тишина со потполно внимание, зашто ќе бираме најпесна, најдобра песна од сите и втората по гласови песна што ќе биде прва награда. А две втори и една трета наградени се поети што конкурирале на профилот на Друштво на писатели. Поверете. Значи со полно внимание. Може така? Може. Добро. На пат. Какви листи го украле овој убав ден, дрвјата кои нечујно летаат крај патот и голите карпи зајапани козинати усти. Бродам по мојата распарчена земја. Се жешти потта во погледот што мрачи, каменна болка кој ползи за некаков мир. Кално плиска водата во белото море. Бродам. Мутирани комарци ги прогонуваат цветулките кои останаа во своето царство. Денот пати од сказалките на часовникот. Бродам по мојата распарчена земја. Мирко Гого. Јас се сум што? Леп нема? Ова се нови градови, а во нив нема такси. На татко ми. Меѓу гробовите ги бараме нашите загубени домови. Она што се крие позади спомениците е нашиот нов пейзаж. Во дупките ги закопавме телата на ближните, а не можевме, не сакавме да го оставиме од чукувањето на нивниот аманет. Не оди си! Изми ја плочата да ми се разладат коските од сонцето. Зарем ќе оставиш свеките ветрот да ги изгасне? Сликата нема да ја погледнеш? Розмаринот со коренот ровари во душата, а никогаш мислите не можеле да имаат посилна арома. Оставете ги буквите на епитафот, убави се кога бледнеат од сонцето. Скриените пластични цвекиња кои ми ги подаруваш, само ми кажуваат дека наскоро нема да ме посетиш. Фрли ги! Живееме со алтер егото на оние кои заминале, а присутни се присутни во бидувањето. И така секоја недела ги миеме рацете од гробната чешма, поставена централно во зоната на мртви луѓе, кои живеат меѓу духовните проекции на нас живите. Ова се нови градови, а во нив нема такси. Свето Спасикова. Со звезди. Со звездија. Јас сум царица на моите созвездија. На едното сум квачка и имам 7 звезди на моето свилено небо светлина. Имам и 16 рожби од умувања и уште ќе се родат, за да биде гнездото полничко. Јас сум октопод, издолжувам рака, за моите сум продолжен глас. Не дозволувам да ги повредат. Јас сум лавица за спас. Јас сум царица на моето звездено небо. Понекогаш бев слугинка, некогаш командир на вод. Ако нека и посе вечноста ме чека на мојот брод. Гордана Карловска. Кароловска, испреди. Карловска. Да. Утринска. Се капам во сончевината на денот што се раѓа ова утро. Во одблесокот на водите со брановите мирни на езерото,
тоа море што живот значи, низ вековите насобран, чедото мило на УНЕСКО. Ветрето косите не изчешлами ми ги гали, а моево срце оро заигрува, очите од радост во солзите се мијат, додека погледот шетајќи низ убавините се одмара. Слушам цвркот на славејчина во близина, а тоа ластовици на жицамите биле. Галичица, бедемот на езерото бистро, по брановите поздрав ми испраќа, а сонцето од високо зелените пазови ги гали. Слушам звона на црковни камбани, зарем овој град не е Ерусалим, хармонија од музика на раме ми слегува. Со светлина градот ме расонува, негде на дезерска шир, гулаб високо лета, со клун црцори, а од него ангелски гласник се јави. Мене сака Абер да ми прати и ете чувствувам како сите да не довикува. Слушни поетесо, таму во длабочините на ископините под ридот, моштите на светците се будат, мир и спокој немаат, за корените кои разнишани станаа, стари со векови, за нив плачат и во солзи, на тишината и довикуваат, неизе и се доверуваат. Тука на Плаошник зачнато е светото писмо наше македонско, кирилично најубаво на светот, а сега зошто ли дувнаа овие северни ветришта, зошто ли сакаат семето македонско да ни го сотрат? Благодарам. Зинка Тренина. Убавиме, милувам да те славам, да копам по тебе и молскавици да те испратам, за да прска во твоите бедени и да те посакувам. Убавиме, ке те славам, ми даваш живот и радости во уживање на твоите благодети, зашто ширината е безгранична во твојата величенственост и секогаш сакам да те слушам, зашто ми го дари животот и спокојот на твоите летила. Ме создаде да бидам јас таа, твојата поклоничка. Лидија Лучко. Убавина. Ти чудесно убавино. Ти единствена звездосонце на челото. 18. Ти песно неопеана. Ти што в гради мелем раѓаш. Ти што насмев на луни праќаш. Ти што сенка на болка дариш. Ти со љубовта господариш. Ја постилаш под боси нозе, да истопиш мраз во гради, да заржат врели коњи од срцето на земјата. Затоа не барај ме. Не барај ме во морето над звездите. Не барај ме во нивниот одблесок во океаните. Во преградка низ бакнежот ја дарувам бајката. Шепотам и шумолам, низ водите, низ лисијата. Низ воздишката. Не умем да не љубам, не умем да не се смеам. Ни со звездието во својот свет, пеперутка сум. Го сонам допирот низ танцот со цвирешот на ветерот. Затоа те молам, не барај ме во виноградото. Ке ме пронајдеш во насмевката во огледалото. Само посакај, ти ја дарувам преградката
ни зоницата. Благодарам. Горан Анчевски. Мајчина солза. Океан од тага во капка солза. Ја видов таа тешка, претешка солза и сиот ме потопи. Ау. Наум. Изморени времиња. Го изморивме времето, базајки по патеките на нашите прокудени мисли, испреплетени во нашите глави. Патиштата ни станаа кратки, зелените полиња премали, високите планини непроодни за едноидно видување. Дали сонцето знае каде исчезнаа времињата од детските луди години, јавнати на бели коњи, кога го слушавме тропотот на нашите бели коњи, како под нивните копита распукуваат тврдите друмови, под нивните подковици се ронеа ситни звездички и така сјајни, разискрени, се вгнездуваа во нашите очи. Дали некогаш ќе се вратат тие неуморни времиња од детските долги патишта во нашите невини души. Благодарам. Оливера Трајковска. Добрини денеска многу има. Добрини има многу. Се добрина до добрина натапена, кажана, за слава своја, на туѓа мака сторена, за себе присвоена. Ама добрини скришни, од душа сторени, без бори скажани, со љубов делани, тие добрини редки. И така добрини многу гледам и си велам. Не дај Боже добрини да правам, за себе си да се славам. Правете, луѓе добрини, правете. Немојте себе си важност да си давате. Ох, таа добрина тај. Ленче Стојменова. Каде замина? Еду Миличка. Да си најдем прво очи. Имаме неповолна есен. Голем дел од нашите тикви глувосемчи. Која гарнитура да дојде на власт, нема да одговара со народните маси. Ниту еден судски процес нема да заврши додека не го обезбедат единствениот вистински сведок, Господ. Близу сум до Нобелова награда. Успевам со платата да преживеам од 1 до 31. Домашниот буџет може да ни ги реши сите проблеми. Можеме да си купиме со него јаже за бесење. Едни неконцентрирани, други деконцентрирани, третите дезориентирани. Гениалци сме, зашто имаме гени од цел свет. Една мајка не раѓа, а не дои која ќе стигне. Дочекавме и ние да не прашат за нешто. Змијата или магарето. Имаме голем број дечки периноси. Се што испра однесла. Ќе ви докажам дека сум кожа и коска. Само треба да ја земам рентгенската снимка. 2 пати во годината се сверуваме. Боже мој, зарем сме толку неточни.
Некои наши господа не мора да одат во Вселената и тука си газат по млечен пат. Абсурд. Говедо, а јаде свински врат. Ние македонците имаме силна меморија. И по 30 години да се сретнеме, по палтата ќе се препознаеме. Си добиваме поглава, зашто немаме ништо во главата. И јас можам да застанам на цврсто тло, само не можам да го најдам. Кристално чисто се види. Се е заматено. Покажете ми само еден искрен политичар, ми треба за лек. Имам и јас гаќи од 500 евра. За да ми ги купи мојот сопруг, мораше прво да си купи бугарски пасош. Дојде живот за сите. Кога запрашав, а кога ќе дојде за мене, ми одговорија, па зарем ти не си со сите? Таман собрав пари да си купам работно место, ми известија дека сум за во пензија. Имаме кадри, немаме кадарни. Политичарите не се луѓе како нас. Тие се со посебни потреби. Во 100% вистинска насока се движи само оној кој го носат. Благодарам. Друже Стојмилов. И си ван конкуренција. Ван. Не е си. Сите не пишуват. Будни сни. Легнувам и никако да заспијам. Размислувам будно и да видите чудно. Не вали сум некоја младеж која е препуна со љубов и надеж. Јас пак жена на години зрели, емоции полна, чекам љубов да се дели. Само таа е безвременска. Ке ви речам течно, без рок на употреба, нека не трае вечно. Тука е меѓу нас. Некој мудро си ја зема, кај оној што знае, кај оној што не знае, воопшто ја нема. Ја имало и ќе ја има. Кога баба по коси ме галеше, кога татко со мене се фалеше. Мене пак болка на срце ме пече, што барам ја сега, некој ќе си рече. Возвратена љубов од деца и внуци, што коси им галам и со нив се фалам. Ги затворам очите и се уште будна, на памет ми иде една мисла чудна. И кога зората ноќта полека ја турка, не знам дали творам или пак будна со ноќта се борам. И кога ноќта од зората бега, не заспана уште се прашувам сега. Дали ова утро што денот го роди, ќе донесе среќа, љубов, сите да не води. Благодарам. Добре Давидковски. Добре, прочитаме една мала песничка, која носи наслов случај или правдина. Некој добива на лотарија нешто големо. Дали е тоа случај, дали е некаква правдина или е нечија волја. Дали случајно ја купил среќката, пред зајдишам се или во росното утро. Дали случајно прва награда на Даровизија, прва на бинговите игри или спортските првоци. Дали раката затрепелила случајно или мислите, пенкалото, окото, дали се преизостриле мислите или е тоа нечија волја. Дали некоја сенка не следи,
зошто понекогаш многу пријатно шетаме. Во некои мигови сонцето не изгледа како само за нас да огреало, како да сме заедно со најпријатните и како да е сиот свет со нас. Тоа се мигови на голема радост, голема убавина на душата и срцето. Тогаш сите светшиња сакаме да ги видиме, и сите звезди на небото, и сите овчарчиња, и на сите сиромашни да помогнеме и да се прегрнеме со сите, се да усреќиме. Секогаш да ги бараме тие мигови, да ги правиме такви часовите, деновите, месеците, годините. Тогаш и Господ ќе е со нас. Виктор Јевтимов. Док душа боли и боли. Една искра е потребна за голем оган и све да глътне и све да снема. И време минато, сегашњо и идно. Све може да биде оган и ништо не га гаси. Оган пело га глътне. Нити пепел, нити коске има. Горе, горе, само духовен оган. Сви воде на овој свет нема и нема да га изгасив. Тешке слзе, истина горка, туга исплачена, туга тешка како планина. Оној што тугуе, туга знае што е и болуе за изгубено. Тихо, тихо га убива и оној најдрагоцено, духован и душеван оган горе. И све док душа боли и боли. Убаво. Лилијана Сад. Афоризмите како ќе се Милијана. Дрина, казивање о том. У утроби твојој имена се многа купају. Да не избледе, слова им за благодане црвена. Кости им чувају темеле, ќупрije пркосом, блогом и здравцем згрљене. Мач, саблја и пушка наричу из исторije и читанке, што на смрт миришу. У чуду светли фосфор у уму потомака, за наук вавек. Бодаровска в Македон. Бадаровска. Викторија Македонска. Јас сум синиот оган од утробата на галаксијата и сина имам крв. Те тревожи ли тоа тебе кој ме ловиш во сорнот можнича? Јас сум проклетство на човештвото и само љубов ме кроти. Твоите лажни стрели секако не. Богови, мои создатели, ме задоивте со отрови, ме побивте во громови, ме крстивте и ме оставивте тука помеѓу смртниците да се одмаздувам. Благодарам. Тричковиќ Лилијана. Зло. Напразно се трудам да осознам од кога почна лошото во нив. Зарем можно е до толку да е?
а до вчера бев во еден друг свет. Не, светот бил ист, ама јас не знаев. Мислев насмевките се вистински, а тие биле лисичи, лажни, безобразни. Рацете рапави, спремни во секој миг да пуштат волчи канџи. Не дај Боже да сакаат да те помилуваат, ќе ти го унакажат лицето невино, ќе ти остават лузди за паметење. Кој то толку ги раскара? Кој им сади зло во душите? Та едва чекаат да те расчеречат. Само ако те начекаат, играат во еден транс на лудило, расширени насмевки кои те намамуваат да им се придружиш. Ама ти не си ко нив. Зарем ќе дозволиш да ти го удрат печатот на образата? Ги гледаш, се чудиш, се прашуваш, зарем немаат ништо свето? Ти подаваат раце само да те потфатат и да те втурнат во бездна. И тие знаат дека сте различни. Ти читаат од очите дека не може да те намамат. Итри се, ама кутри. На сему доаѓа крајот. Може би еден по еден ќе се истребат. Може би самите ќе се кутнат, ќе пропаднат. А да се надевам, нешто да се случи, злото да се сотре, да потече чиста вода, душите да ги измие. Ама кој знае? Кој знае? Може би јас треба да прочитам. Треба. Ревијално. Па, то са се патриотски песни, малко љубовни. Нов почеток. Кога ни се вкрстија патиштата, во мене радосен восклик. Од мечти до живење. Чудо на аквариумска скротливост. Во исто време, врутачен блиск, копнеш, недорек. Заедно да чекориме по патеките на животот. Но тој го заборави ветувањето. Се извини, морам да чекорам низ постелијата на животот сам, без никого. И со чекори во галов, брзот си замина. Джашена останав сама. Воздишките по него одлетаа низ ветерот. Како ехо на едно повредено лице. И покрај се, посакав светлини да ткам. Сретнав сродна душа што ми го разубави светот. Чекориме, а како да летаме, со растреперени чувства. Полет во душите, со рај од нежности. Бура од вошкит во срцата. Страст во топлите преградки. Уточиште на взаемна искрена поврзаност. Светогледот од Венера во ново руво не облече. Со чисти солдер радосници, разменуваме нежни погледи меѓу себе, доживуваме несопирливи изблици на среќа, во нас вистинска возвратена љубов, чекор со безвремието. Благодарам. Толку сме? Още да. Ајде, дојди тука да те сликнем, ајде. Или сега да дојдеме со камерата и со теквотоките. Мора да те видиме. На камера. Година си съм довела. На сите ви донесам, ако не ме разбирате. Ова е кака и столбо. Да ви читам и да ви прочитам за Струга. Ајде, реши се и прочити, да те чекаме тебе. Ама знаете ли, предстреljeni. Треба да се лорка така. Само до мене да најдам песната. Задо сме малку возбудене. Не, такси бе никако не доваѓа на време. Нема такси.
Не. А ете напишате. Ова за струга може да прочитам? Може. Струга. Дојди во Житар поето, во Струга дојди, во градот на Миладиновци. Исполни ја душата со убавини од мудрости народни. О зборникот народни умотворди, тъга за југ на Константин, за душата страдна, за домот свој, тажна како сите расејани по светот. Тага за својата грудка родна, камен откинат од душа. Жедни како Константин, жедни за дрим и езерото сино. Жени за капка вода, жубор во душата милна. Дојди во Житар поето, во Струга дојди. Сакам да ги ожнеам твоите убавини, оставени од жетвар, од златец дарени, да ги ожнеам во душата, во срцето филиграни. Нека течат убавини од твоите усни поето, збор силен, збор речен, благ и нежен. Нека е вечен поето, милоуст, златоуст. Нека капат сочник тука, вековиште да се сторат. Секој изгор желба нека се топи во езерото. Од милните зборови нека пее душата. Нека пее дрим полн со мечти. Нека е полно езерото сапино со бисерни тајни. Колорит, богатство збрано од сите страни во и вери. Дарени, подарени од дното на душата, исткаени со нишки љубовни, нишки таговни. Секој збор срмана, песна нишка накитена. Од тебе, поето, од тебе. Богатство збрано, збор милно речен и тука на мостот песна исткаена. Изблик од душата изнедерна. Тука, поето, тука, во Струга, во Житар, твоите песни филиграни за навек. Сега комисијата има задача. Митко. Па. Митко. Ајде, Митко. Он беше прв ли требаше? Даде, втор требаше да чита. Втор ли требаше? Јас чекав најд. Јас се збунихват и по-касно на мене ме питаа, вторно прочита, викам сам, не викам. Се е во ред. Кои сме ние? Останало од стари прастари, кој ќе имаш мака на душата, обрати му се на Севишниот, побара и прошка. Помоли го за здравие, спокој, мир. Пораја ќе ти е душата. О, Господе, од каде да започнам, каде да тргнам, до каде да одам, каде да застанам. Нешто однатре ме тера да викам, да врескам, викот до небо вишно, јанзи и горчила да истерам. Со што да оплакнеме образ, како да се правдаме пред Тебе, пред чедата наши? Останаа пусти домовите вечни, останаа пусти и овоземните. Негде годе порта отворена на повеќето Катинар, Рдјоса. Кој знае од кога не е отворена? За да го чува домот, а тој распаднат дубло на поганштија. Го заклучил некој колку да се правда пред Тебе, пред поколенијата што доаѓаат, си ја заклучил душата, заталкал и се уште талка по белиот свет. Од каде дофтаса таа клетва тешка, претешка, до кога ќе не измачува, ќе не тера да талкаме низ беспаќа, како распрснато стадо без угич, со години, децении, за навек. За навек? Не дај Боже за навек. Кои сме ние? По чија нарачка сме овде? Грешка ли сме тука? Од памтивека и се уште храна на разбеснети чудовишта со усти отворени, никогаш не наситени. Кој не донесе на овој свет, Ти, Господе. Кој ни го покажа патот, Ти, Господе. Кој ни го зеде умот, разумот, дали си тоа Ти, о Господе.